Тојота со новата генерација на Хайлендер направи радикален исчекор. Освен што исто има три реда седишта, ништо друго не е заедничко со сегашната генерација. Изгледот е инспириран од концептот BZ Large SUV од 2021 и има електричен погон. Предниот дел е поприлично рамен, со тенки светла и дискретни отвори за воздух во долгиот дел од браникот. Лаковите на крилата благо се проширени, додека задниот дел со својата масивност изгледа малку безлично. Димензиите му се за почит. Должината надминува 5 метри, со широчината стига до скоро 2, а меѓуоскиното растојание е растегнато на малку над 3 метри. Тоа секако обезбедува значајно поголем простор во внатрешноста, која е со современ распоред, големи централни екрани и богата опрема. Новиот Хайлендер ќе биде достапен во верзии со 221 коњска сила и погон само на предните или пак со два електромотори со 338 коњи кои ги задвижуваат сите тркала. Во зависност од тоа е и капацитетот на батериите кои овозможуваат автономија од 515 километри. Ќе се произведува во фабриката на Тојота во сојузната американска држава Кентаки, а на пазарот треба да стигне пред крајот на оваа година. Цените не се познати, исто како и тоа дали ќе биде понуден и во Европа.